Престојната недела во Струмичкиот регион можно е да започне откупот на тутунот. Две компании веќе изделе на производителите амбалажа за складирање на тутунот годинашна реколта и ветиле дека оваа седмица можно е да стартуваат со превземање на договорените количини. Во овој регион според Сдруженијата на тутунопроизводители би требало да откупуваат 4 компании на повеќе откупни пунктови. Законскиот рок за отпочнување на откупот веќе тече, но оваа недела во овој дел на државата не се откупуваше така нареченото жолто злато. Маријан Трајков во Сдруженијето Басмак истакна дека високите температури се причина за пролонгирање на откупот. Како што реков, за откуп може секоја фирма да почне. На ниво на Македонија се 9 фирми, 9 компании кои што откупуваат. Во Струмичкиот регион ги има 4. Тие може да откупуваат, но рековме дека временските услови, ако дозволите, во ова недела се најавува врнежи, и ако има врнежи, ќе има самиот тутун прима влага и може да се почне порано да се откупува пред 15. Значи се надеваме дека ако има добри услови, дека ќе почне и порано. Но сепак граѓаните ги опоменувам граѓаните да не брзат, да не го дават сув тутунот за да може да се ја добие она природна влажност, да се навлажи и да биде продаден и да биде проценет поквалитетно. Така. Што може да очекуваме ова откупна сезона? Ова година е добра година за квалитетот на тутунот. Секој и самите фирми тоа го признаваат дека и самите производители и ние како здружение на теренот одејќи гледаме дека тутунот е добар ова година, па се надеваме за подобра класа. 2013 година беше просекот 165-156 денари. Очекуваме да биде над това, над таа година повеќе просекот да биде повисок, но сепак ќе видиме на крајот, не можеме пред време да кажеме. А очекуваме дека ќе има добра откупна цена оваа година тутунот. Годинашниот фрот се очекува да тежи околу 20.000 тони, што е потврлување за разлика од минатата година. Според тутунарските здруженија откупот годинава ќе се спроведува Според тутунарските здруженија, откупот годинава ќе го спроведуваат 9 компании на 152 откупни пункта. Тутунарите годинава очекуваат просечната откупна цена заради квалитетот да не биде пониска од 180 денари.